К15! Подибоко, подибоко, земи, земи ваздух, уш повише. Шмркај. Шо ме гледаш? Четврта ден си више затнат. Гласот ти е фанат, не можеш да зборуваш. У сабота емисија имаме. Шо мислиш ти? Ало? Шо да правам, бе, батка, шо да правам? Земав капсули, еве инхалации, шо да правам? Апчиња пијам. Апчиња пиеш, сам си ги препиша. Инхалацијата жената ти рече да си инхалираш. Ние ти кажа да те тргат. Шо мислиш ти, у сабота цела емисија на плејбек ли ќе ја тераш? Е, па еве, тоа е, тоа шо ми кажа, а тоа зимам, шо да правам? Ами, сите доктори знаеме, иди прегледа се, доктор, нек ти каже некој нешто. Комшија имаш доктор тука. Кед се догоре, ќе те прегледа, ќе ти каже. А апчиња ли, инекции, нешто во, мора да има чаре. Абе, сега, комшија, ама незгодно ми е сега, да не му досаѓам на човекот. Не, незгодно. Как може да не ти е згодно, комшија, прв комшија? Ами комшија за тоа е. И за добро и за лошо комшија. Оди, ајде. Оди, шо ме гледаш, оди. Бог да чува ѓова мало дете. Комши? Комшике, докторот дома ли е? Молим? Маш ти, дома ли е, маш ти? Не е дома. Ајде. Ајде, ајде. К15!